إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Најавениот дерс за вечерва што ќе го учиме заедно е позицијата на суннетот во исламот од имам Ел-Албани, рахимахуллах. Значи, насловот на оваа тема докажуваат важноста и вредноста на самата тема. А ова е една брошура од имам Ел-Албани, рахимахуллах, што во вистина го има држано како дерс и после е напишано како мала брошура. Во тоа се објаснуваат, во таа мала брошура, но со голема вредност, значи малце страни се, но огромна вредност имаат поради темата, поради насловот. Објаснуваат имам Ел-Албани, рахимахуллах, позицијата и вредноста на аутентичниот суннет од посланикот, саллаллаху алейхи ва саллам. Како што вели шех Ал-Албани, рахимахуллах, дека тој сакат со овие неколку пораки и зборови да аргументираат и да докажат важноста на суннетот во исламскиот шеријат. Важноста на суннетот во исламскиот шеријат. Така, шејхот Ел-Албани, рахимахуллах, вели, прва точка е улогата на суннетот во врска со Куранот. Улогата на суннетот во врска со Куранот. И така вели шејхот, рахимахуллах: вие знаете сите да Аллах субханаху ва таала го избра Мухаммеда, салаллаху алейхи ва саллам, го избра за пејгамбер и го избра со објава, што му го објави на него Ел-Куран, Куранот, и му нареди во самиот Куран да тој го објаснит на народот и на луѓето. Така велит Аллах субханаху ва таала: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم. Аллах таала велит: ние тебе ти објавивме опомена, за да им го објаснеш на луѓето она што им е објавено. Значи, да им го објаснеш на луѓето она што им е објавено. И имам Ел-Албани, рахимахуллах, вели после овај ајет: ова напомнето објаснување, значи, литубејина, значи да им го објаснеш, ова објаснување во овај ајет содржуваат две врсти на објаснување. Значи, треба да бидеме пажливи и да следиме, значи, точките што ги спомнува шех Ал-Албани, рахимахуллах, и оние врсти што се во истата точка што се содржуваат. Значи, ние сме уште сега во првата точка, а тоа е, значи, улогата на суннетот во врска со Куранот. И тука шех Ал-Албани, рахимахуллах, после спомнувањето на ајетот: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم, вели тука има литубејина, да им ги објасниш, два врста на објаснувања. Првата врст на објаснување е објаснување, односно пренесување на куранските текстови. Пренесување на куранските текстови без криење, туку онака како што му се објавени на посланикот, салаллаху алейхи ва саллам, да ги пренесит до луѓето. А тоа е во ајетот што му наредуват Аллах субханаху ве таала на посланикот салаллаху алейхи ве селем: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. Аллах субханаху ве таала му велит: О посланику. Овде Аллах џелешану му зборува на неговиот посланик: О посланику, пренеси го она што ти е објавено од Господарот твој. Значи, ова е наредба од Аллах субханаху ве таала до неговиот пекамбер и посланик Мухаммед салаллаху алейхи ве селем да го пренесит она што му е објавено од Аллах субханаху ве таала. И Аиша радијаллаху анха, сопругата на посланикот салаллаху алейхи ве селем, после овај ајет: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك, Аиша радијаллаху анха велит: кој кажуват дека посланикот салаллаху алейхи ве селем може би нешто скрил, може би нешто скрил, значи не го пренесил од она што му беше наредено да го пренесит, на вистина тој излагол една огромна лага против Аллах субханаху ве таала. И тогаш Аиша радијаллаху анха го цитираше овај ајет што ние претходно го читав, значи: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. О посланик, пренеси го она што ти е објавено од Господарот твој. И ова пренесување од Аиша радијаллаху анха е заверено во Бухари и Муслим. Значи, ова е првиот вид, првиот, значи, врста на објаснување. لتبين للناس, да им објасниш на луѓето. Значи, првото е да ги пренеси куранските текстови онака како што му се објавени на посланикот салаллаху алейхи ве селем. Тоа е првата, значи, вид на објаснување. Вториот вид на објаснување е објаснување на куранските зборови и објаснување на оние што се општи ајети или специфицирање на генералните ајети или ограничување на апсолутните ајети. Значи, посланикот салаллаху алейхи ве селем во неговиот суннет ги објаснуват, значи, тие зборовите во Куранот што се, и исто така оние што се општи ајети, и исто оние што се генерални ајети ги специфицират, и исто оние што се апсолутни ајети ги ограничуваат. Значи, ова кажуваат важноста на суннетот за точно сваќање на зборовите на Аллах субханаху ва таала и дека нема други пат за да се сватит Ел Коран освен со суннето на посланикот саллаллаху алейхи ва селам. Значи, ова беше втората врст. Дека посланикот саллаллаху алейхи ва селам им ги објаснуваат на сахаба. А објаснувањето се случуваат, Шех Ал-Албани рахимахуллах велит, со три начини. Првиот начин со зборовите на посланикот саллаллаху алейхи ва селам. Вториот начин со неговите дела, значи да ги објасни тие ајети во дело, во дело. И третиот начин е, како на пример Аллах субханаху ва таала ни наредил нас да се клањаме, да правиме намаз. Но посланикот саллаллаху алейхи ва селам ни покажал нас во пракса како ние тој намаз да го спроведиме. И така натаму. И третиот начин на објаснување на ајетите е со примолчливо одобрување. Значи, со молчење да одобри нешто посланикот саллаллаху алейхи ва селам. Како се сваќа тоа? Значи, кога некогаш сахаба ридвануллахи алейхим, значи другарите на посланикот саллаллаху алейхи ва селам, прават некои работи или кажуваат некои работи и посланикот саллаллаху алейхи ва селам е присутен тука и ги одобруваат тие работи примолчливо. Како што пренесуваат Енес ибн Малик, радијаллаху ан, на пример, дека сахаба се клањаа два речати пред акшамот. Два речати, доброволни речати, се клањаа пред акшамот и посланикот салаллаху алейхи ве селем беше присутен и ги гледаше и ништо не им велеше. Значи, тоа е одобровување со примолчливост. Значи, на овие три начини, значи, на овие три начини се случува тоа, значи, втората врст на објаснување, значи, на Ал-Кур'ан, на зборовите на Аллах субханаху ва таала. Значи, ова беше првата точка, што се дели, значи, на две врсти. Првата врста објаснување, односно пренесување на текстовите, а второто е објаснување на самите зборови и ограничување на ајетите и специфицирање и така, и така натаму. Втората точка што ја спомнуваат Имам Ал-Албани, рахимахуллах, во покажување на вредноста на позицијата на суннето на посланикот салаллаху алейхи ве селем во исламот и врвната потреба за суннетот, за разбирање и сфаќање на Куранот. И неколку примери за разјаснување на оваа точка. Значи, Шех Албани, рахимахуллах, сега ќе спомни неколку примери за оваа точка да ја разјасни. Значи дека врвна потреба е, значи има потреба за суннето на посланикот салаллаху алейхи ве селем за точно разбирање и сфаќање на книгата на Аллах субханаху ва таала. Првиот пример што го спомнуваат Шех Ал-Албани, рахимахуллах, првиот пример е следниот ајет. Аллах субханаху ва таала велит: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Аллах субханаху ва таала вели: оние кои веруваат, оние кои веруваат и кои не го покриваат верувањето свое со неправда, и кои не го покриваат верувањето нивно со неправда, ќе бидат сигурни, ќе бидат сигурни, оние токму се упатените. Кога се објави овај ајет, сахаба, ридвануллахи алејхим, разбра од овај ајет, каде се спомнуваат неправдата, значи, би зулмин, неправдата, сфатија тоа општо, општо секоја врста на неправда, иако е некоја мала неправда, сфатија, значи, дека би зулмин тука, тоа содржува, значи, секоја врста на неправда. Поради тоа што сфатија на таков начин, се упатија кон посланикот салаллаху алејхи ва селлам и го прашаа: „О Аллахово посланик, кој може од ова да избегнет?“ Значи, кој може од таа неправда, што иако е мала е, значи, не можеш да избегни тогаш човекот од таа неправда. Тогаш посланикот салаллаху алејхи ва селлам им одговори и рече: „Работата не е така. Работата не е така. Но тука е за намера ширкот.“ Значи, би зулмин, ва лем јелбису иманахум би зулмин, значи, со зулм, со неправда, тука се намеруваат што? Ширкот, значи многобожството. А и после вели посланикот салаллаху алејхи ва селлам: „А не ги слушате зборовите на Лукман, а не ги слушате зборовите на Лукман, кога вели тој: „Инне ширке ле зулмун азим.“ На вистина, а овај ајет што го пренеси, што Аллах субханаху ва таала го спомнува во Куранот, и Усман алејхи селам, Лукман алејхи селам, го учеше, го советуваше својот син и му велеше: „Инне ширке ле зулмун азим.“ На вистина, многобожството, ширкот е огромна неправда. Значи, посланикот салаллаху алејхи ва селлам им го објасна, значи, литубејина линнас, да им објасниш на луѓето. Значи, тука посланикот салаллаху алејхи ва селлам им го објасна на сахаба ридвануллахи алејхим дека зборот зулм, неправда, тука, значи, значит ширкот, а не секоја врста на неправда. И овај хадис е пренесет, како вели шех Ал-Албани рахимахуллах, во Бухари и Муслим и другите алими на хадисот го имаат пренесувано овај хадис. Ова беше првиот пример за докажување, значи, вредноста на суннетот и важноста на суннетот и потребата на суннетот во правилно сфаќање на ајетите на куранските ајети. Вториот пример што го спомнуваат Шех Ал-Албани, рахимахуллах, во докажување за потребата на суннетот на посланикот, салаллаху алейхи ве селлем, е следниов ајет. قال الله تعالى: حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. الآية. Allah Џелешanu вели: „Забрането ви е на вас, забрането ви е на вас мрша, мрша, односно мртво, нешто што е мртво, значи, мртви животни, мрша, забрането ви е вас мрша и крв и свинско месо.“ До крај на ајетот. Овде, значи, ел-мејте, значи, овде нас ни е важно, значи, зборот ел-мејтету, значи, таа мрша, тоа мртво што е животно. Ако го земиме овај ајет, општо само ајетот, тогаш секој вид на мрша, на мртво животно, ќе го забрануваме. Зошто? Хурримат алејкум, вас ви е забрането. Значи, ви е харам. Но дојде во суннетот, дојде во суннетот, во аутентичниот суннет на посланикот, салаллаху алејхи ве селлем, дека во овај ајет не влагаат внатра рибата, морската риба и другите морски животни. Иако тие се мртви, значи, иако се мртви тие, значи, ја најдуваш една риба, има, значи, усмртена е и излегла над вода, таја е дозволена, халал. Зошто? Дојдено е во суннетот потврдено дека е дозволено. Дека се халал. Значи, суннетот ни објаснува нас, прави исклучок. Исклучок од овај општи ајет, што содржува секој вид на мрша, но тука прави суннетот исклучок и ни објаснува нас дека рибата и другите видови на морски животни, дека се халал. Трети пример, трети пример, што го спомнуваат имам Ал-Албани, рахимахуллах, значи, увек шех Албани, рахимахуллах, гледаме, спомнуваат ајет и го поврзуваат со хадисите, за да ни докаже нас важноста на суннетот од посланикот, салаллаху алејхи ве селлем, и дека нема друг пат, нема друг начин да го сфатиме Куранот, да ги сфатиме зборовите на Аллах субханаху ве таала, освен со следење и учење и разбирање на суннетот на посланикот, салаллаху алејхи ве селлем. Третиот пример е, велит Аллах субханаху ве таала: وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. Аллах субханаху ве таала вели: и кога ќе крените на пат по земја, немате грев да го скратите намазот, ако се плашите дека неверниците ќе ви направат сплетка. Шех Албани, рахимахуллах, вели: очигледно е од овај ајет дека намазот во пат се крати со услов, а тој услов е страхување од неверниците да тие да ни направат нас сплетка. Поради тоа, некој од сахаба, ридвануллахи алејхим, го прашаа посланикот, салаллаху алејхи ве селлем, му рекоа: што да правиме ние со кратењето со намазот, кога ние сме во сигурност? Зашто во ајетот се спомнат, ако страхувате, ако страхувате, да го кратиме намазот. Сахаба го праша посланикот, салаллаху алејхи ве селлем, што да правиме ние кога сме во сигурност, кога не постои тука веќе страв? Тогаш посланикот, салаллаху алејхи ве селлем, им одговори и рече: صدقة تصدق الله بها عليكم فاقبلوا صدقته. رواه مسلم. Посланикот салаллаху алејхи ва селем им одговори, рече: Подарок ви го подари Аллах, така примете го тој подарок од Аллах. Значи, тоа е подарок. Иако све во сигурност, ама све во пат, дозволено ви е, значи, да го кратите намазот. Дозволено ви е да го кратите. Значи, овде суннетот јасно ни кажува од нас, не учит дека иако не постои, значи, страв и сме во сигурност, дозволено ни е да го кратиме намазот кога сме во пат. А ако се потпревме само на ајетот, без да го прашаа сахаба редуануллахи алејхим посланикот салаллаху алејхи ва селем, во најмалу ситуација ќе бевме во сомнеж, ќе бевме во сомнеж дали да го кратиме намазот или не. Но кога го прашаа сахаба редуануллахи алејхим посланикот салаллаху алејхи ва селем, ни стана јасно дека е дозволено и кога сме во сигурност, зошто тоа е подарок од Аллах субханаху ва таала и така требит подарокот на нашиот Господар да го примиме, да го прифатиме. И овде не учит нас друга работа, важна работа, дека сахаба редуануллахи алејхим се тие луѓе што највеќе имаат сваќање за верата. Зошто тие го прашуваа посланикот салаллаху алејхи ва селем директно. Тие учеа директно од посланикот салаллаху алејхи ва селем. И тие се најдобри, најдобрата генерација и најдобро што го сватиле Куранот и Суннетот. Зошто тие беа сведоци на таја објава. Тие беа сведоци на таја објава. Друг пример, четврти пример, што го наведуваат Имам Ел Албани, рахимахуллах, а тој е говорот на Аллах субханаху ва таала: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسق أهل لغير الله به. Аллах субханаху ва таала вели: кажи, во она што ми се објавува, јас ништо не наоѓам забрането за никого, освен мртво животно или крв или свинско месо. Ова навистина е гнасно и одвратно. Или нешто при чие колење не е спомнато името Аллахово. Не е спомнато името, значи, на Аллах субханаху ва таала, дека тие работи се забранети. Значи, дека мртво животно, крвта, свинско месо и она што не е спомнато, кога е колено, името на Аллах субханаху ва таала, тие работи се забранети. Вели шејх Албани, рахимахуллах, потоа дојде во суннетот и други работи што се забранија. Значи, суннетот ни кажува овде дека имаат и други работи. Не само тука што се во ајетот спомнати, наведени, туку и други работи што се забранети. Како што е потврдено во аутентичниот суннет на посланикот салаллаху алејхи ва селем, дека оние животни што имаат кучечки заби, значи тука на македонски ров предатор, предатори, значи животни што имаат тие кучечки заби, значи што им се гледаат забите тие како шилки што се, како што се лавови и такво слични, значи, животни, што им се гледаат, значи, забите напред тие, кучечки заби, значи тие животни се исто забранети. Исто се, значи, харам. И исто оние птици што имаат, значи, големи нокти, што имаат големи нокти, исто се тие забранети, значи, да се јадат. Значи, суннетот ни објасна нас дека имаат и други работи што се забранети од оние што се спомнати во спомнатиот ајет. Така, значи, ако се допревме на Куранот само, без да го земиме суннетот, ќе направевме халал други работи, ќе направевме халал други работи што во вистина се забранети. Значи, тука сваќаме колку е важен суннетот од посланикот салаллаху алејхи ва селем. Тука сваќаме вредноста, тука сваќаме позицијата. Петтиот пример, што го наведуват имам ал-Албани рахимахуллах, а тој е говорот на Аллах субханаху ва таала: قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. Аллах таала вели, кажи, кој ги забрани накитите Аллахови, значи накитите, убајните Аллахови, кои Он за робовите своји ги вади, значи ги направи, и добрината, и добрата на рискот. И, значи, кој ги забрануваат накитите Аллахови и добрата на рискот. Но дојде, вели шех Албани рахимуллах, но дојде во објаснување, значи во суннетот се објасна, дека имат од накитите, значи од накитите, имат работи што се забранети. Значи, не е, значи, она апсолутно, туку е, значи, ограничено. Еднош се пренесуваат од посланикот салаллаху алейхи ва саллам, дека посланикот салаллаху алейхи ва саллам излезе еднош кај неговите другари. Излезе кај неговите другари и имаше во неговите раце, во едната рака чуваше свила. Значи, штоф, свила, а во другата рака имаше злато. И тогаш им се обрати на неговите другари и рече: „Овие две се забранети за машките од мојот уммет, а се дозволени за женскиот пол.“ Го пренесе Хаким и го класифицира за сахих. Значи, овај хадис е во, значи, од Ал-Хаким, рахимахуллах, го пренесуваат и го класифицираат за сахих, дека посланикот, салаллаху алейхи ва саллам, ги забрани овие две работи, а тие се свилата и златото. За кого? За мажите од умметот на Мухаммед, салаллаху алейхи ва саллам. Значи, за муслиманот, за машкиот муслиман, е строго забрането да носи злато. Дали тоа е прстен, дали е тоа ланче, дали е тоа некој сат, или така натаму, строго е забрането злато за машкиот пол на исламскиот уммет. Значи, онај што тврди дека е вистински искрен муслиман и следец на посланикот, салаллаху алейхи ва саллам, кога ќе ги слушнит овие хадиси, тој се брзат да ги ставит во пракса и да се отстранит од оние работи што ги имат посланикот, салаллаху алейхи ва саллам, забрането, како злато за машките. Златото е строго забрането. Исто свила, значи, штоф, свила да се облакат за машките е забрането. После овие пет примери што ги наведе имам Ел-Албани, рахимахуллах, вели шејхот, рахимахуллах, и има други многу хадиси со вакви примери што се заведени во Бухари и Муслим и во другите збирки на хадисот. Примерите за нив ги знаат луѓето на знаење, луѓето на хадисот, луѓето на фикот. Така, вели шејх Албани, рахимуллах, така со напомнатите примери, со тие пет напомнати примери, ни стануваат јасно важноста на суннетот во шериатскиот закон. Важноста на суннетот во шериатскиот закон. Кога ќе ги имаме овие примери во предвид и други што се тука, што постојат, така ни стануваат јасно и свесно дека нема други начин, нема други пат за да го разбериме и да го сватиме Куранот, освен со суннетот на посланикот, салаллаху алейхи ва саллам. Значи, вели шејхот, рахимуллах, е поврзано. Едното со другото е поврзано. Значи, Куранот со суннетот е поврзан, едното со другото. Не може едното без другото. После вели шејх Албани, рахимахуллах, во првиот пример, го сватија зулмот, значи неправдата, она што е очигледно од ајетот. А тие беа сахаба, ридвануллахи алейхим, а за нив, за сахаба, кажуваат Абдулла ибн Месуд, дека тие се најдобрите од овај уммет, и најдоброчулните од овај уммет, и најглабоко разбирање имаат за верата. Но така посланикот салаллаху алейхи ве селем ги научи, значи, вистинското разбирање, им го објасна вистинското разбирање од тој збор во тој ајет. Им го објасна дека со неправдата, тука е, значи, ширкот се намеруваат, значи, многобожството. Вториот пример, вели шейх Ал-Албани рахимахуллах, ако не беше спомнатиот хадис, значи, ако не беше, значи, дека е поклон, подарок од Аллах субханаху ве тала, така примете го подарокот, вели шейх Албани рахимахуллах, ние ќе останевме во сомнеж. А ова е најмалце, да бидиме во сомнеж, дали во патување да го кратиме намазот, кога сме во сигурност, зошти очигледно е од ајетот дека е услов да се биде во страв, да се биде во страв, за да се крати намазот. Но, кога дојде во пракса на посланикот салаллаху алейхи ве селем и во неговите зборови кога го прашаа сахаба ридвануллахи алейхим, така се разјасна ова дека кога сме на пат, иако не постои страв од сплетка на неверниците, дозволено е да се кратит намазот. Значи, што се рачуни тоа да се крати намазот? Значи, пладнето се клањат два рекати, икиндијата два, акшамот останува три, јацијата се клањат два. Исто сабафот, значи феџр, се клањат два, останува, значи, два кај што си е. Значи, само пладнето, икиндијата и јацијата од четири на два се кратат. Ова е дозволено, значи, олеснување е во вистина за патувачите. За оние што се на пат, ова е олеснување и подарок од нашиот Господар Аллах субханаху ва таала. Исто кога човекот е на пат, на пример, од далечен пат, од тука Швајцарија за Македонија, Австрија, Македонија, Италија, Македонија, не само што е дозволено да се крати намазот, туку дозволено и да се спојуваат, значи пладнето со икиндијата и акшамот со јацијата. Значи, или во време на пладне се клањат пладне икиндија, или па во време на икиндија се клањат пладне икиндија. Исто така за акшамот и за јацијата. Или во време на акшам се клањат акшам јација, или во време на јација акшам јација. Значи, ова е све олеснување за верниците, за да мора да бидат во покорност и послушност према Аллах субханаху ва таала, иако се на пат, иако се на пат. После вели шейх Ал-Албани, рахимахуллах, третиот пример, ако не дојдеше во хадисот, значи, тоа објаснување, тогаш ќе го забраневме јадењето на рибата. Значи, ако не дојдеше објаснувањето во хадисот, тогаш ќе го забраневме јадењето на рибата и на морските други животни. Зошто, ако беше општо од ајетот кај што е мршна, значи мртво животно, тогаш, значи, тука содржуваат и оние што се на копно, и оние што се водно. Но нас суннетот ни покажа дека имат исклучок тука. Четвртиот пример, што е напомнат, значи, вели шейх Ал-Албани рахимахуллах, дека тука ќе направевме халал она што го забранил Аллах субханаху ва таала. Значи, ако не дојдеше во суннетот, значи, плюс работи што се забранети, тогаш ќе ги направевме ние тие животни за халал, нивното месо, а во вистина тие во суштина се забранети. Се забранети. После петтиот пример, исто вели имам Ел-Албани рахимахуллах, дека ќе направевме халал она што е забрането, како на пример што се свилата и златото. Свилата и златото за машките. Значи, ако не дојдеше во суннетот ограничување за тие работи, да посланикот салаллаху алейхи ва селем не предупреди нас и ни ги забрани за машкиот пол дека е забрането строго свила и злато. Забрането е свила и злато. Што за жал, кај многуте муслимани е многу раширено, значи, златото. За жал, значи, тоа докажуваат неследење на посланикот салаллаху алейхи ва селем и неземање на советите на посланикот салаллаху алејхи ве селлем. И имам Ибнул Кајим рахимахуллах вели, секој еден неред, секој едно лошо што се случува на дуњалокот е поради неследење на посланикот салаллаху алејхи ве селлем. Значи, секој еден неред, секој едно лошо, како ова са пандемија што имаме ние моментално, секој едно лошо, поради зошто се случуваат? Поради неследење на посланикот салаллаху алејхи ве селлем. Значи, како да го следиш посланикот салаллаху алејхи ве селлем? Како тебе ти се допаѓат и мене? Не, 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 не. Онака како сакат посланикот салаллаху алејхи ве селлем, онака како тој што ни кажал нас. И после тоа, велит Шех Ал-Албани, рахимахуллах, кога ги објасна сеа на крај сите примери еден по еден, велит Шех Ал-Албани, рахимахуллах: ومن هنا قال بعض السلف: السنة تقضي على الكتاب. После вели Шех Албани, и поради тоа, поради овие примери што ги наведивме, рекоа некои од селеф, рекоа, значи, некои од селеф, од првите генерации, дека суннетот го имплементират, го реализират Куранот. Значи, суннетот го реализират, го имплементират Куранот, значи, зборовите на Аллах субханаху ва таала. И во примерите што ги наведе Шех Ал-Албани, рахимахуллах, е јасност за тоа. За секој еден што ја барат вистината и за секој еден што е искраен со себе си, со својот Господар Аллах субханаху ва таала. После тоа, после овие наведени примери за објаснување и докажување на вредноста на суннетот од посланикот салаллаху алејхи ве селлем, спомнуваат имам Ал-Албани, рахимахуллах, друга точка, а тоа е заблудата на оние што се задоволуваат само со Куранот и го оставаат суннетот. Значи, тие се задоволуваат во нивното разбирање и во нивното сваќање на Куранот само на Куранот. Само на Куранот. И после вели Шех Албани, рахимахуллах, за жал, имат некои во нашето време што велат дека предаторите, предатори, значи тие животни како кучечки заби што имаат, дека тие се халал. И исто така облеката на свила и носење на злато. Зошто тие само се потпираат само на Куранот и така поради тоа ги прават оние работи што се харам, ги прават халал. Зошто? Поради она што тие го оставиле суннетот на страна. После вели Шех Албани, рахимахуллах, сето ова, значи, што ги прават овие работи халал, сето ова го рекоа тие, поради тие се задоволија само со Куранот. Има дури, вели Шех Албани, рахимахуллах, има дури во нашето време, во нашево време што живиме ние сега, една секта. Таа се нарекуваат Ел-Куранијин. Ел-Куранијин. Значи, тие го објаснуваат Куранот со нивните страсти и со нивните памети и умови, без да се вратат во суннетот на посланикот салаллаху алејхи ве селлем. Кај нив е суннет нивните страсти. Она што се согласува со нивните страсти, го земаат, а она што не се согласува со нивните страсти, го оставаат и му го вртат грбот. А посланикот салаллаху алејхи ве селлем, а посланикот салаллаху алејхи ве селлем во аутентичен хадис предупредуваат од оваа врста на луѓе. Точно од оваа врста на луѓе предупредуваат посланикот салаллаху алејхи ве селлем. Вели посланикот салаллаху алејхи ве селлем: لألفين أحدكم متكئا على أريكته يأتيه الأمر من أمري مما أمرت به أو نهيت عنه فيقول: لا أدري، ما وجدنا في كتاب الله اتبعناه. رواه الترمذي، وفي رواية لغيره: ما وجدنا فيه حراما حرمناه. ألا وإني أوتيت القرآن ومثله معه. وفي أخرى: ألا إنما حرم رسول الله مثل ما حرم الله. Вели посланикот салаллаху алейхи ва селлем во овај хадис, да не биде некој од вас, да не биде некој од вас во убајни и седење нога на нога, седнат нога на нога, и да уживат во убајните на Аллах субханаху ве таала, во благодатите на Аллах субханаху ве таала, и кога ќе му дојде на него една наредба од моите наредби, кои јас сум ги наредил или сум забранил нешто, и тој тогаш ќе одговорит: „Јас не знам за тоа. Она што го најдовме во Аллаховата книга го следиме.“ Овај хадис го пренесуваат со ова, значи со ова пренесување, со овие зборови го пренесуваат имам Тирмизи, рахимахуллах. А во друго пренесување вели посланикот салаллаху алейхи ва селлем, тој ќе одговори, тој човек: „Она што го најдовме во книгата, во Куранот, во книгата на Аллах џелешануху, во Куранот, да е харам, тоа и ние го харамиме.“ После вели посланикот салаллаху алейхи ва селлем: „Но на вистина, мене ми е дадено, мене ми е даден Куранот и нешто како него заедно.“ И нешто како него заедно. И во друго пренесување вели посланикот салаллаху алейхи ва селлем: „На вистина, она што го забрануваат посланикот салаллаху алейхи ва селлем е како она што го забрануваат Аллах субханаху ва таала.“ Аллах субханаху ва таала. Значи, овај хадис е, значи, токму за оваа група секта на луѓе што се во денешново време, во нашо време, што се нарекуваат ел-Куранијин. Значи дека го следат само Куранот. А овде посланикот салаллаху алейхи ва селлем пред 1400 години токму од оваа група секта предупредуваат. Ги предупредуваат сахабите и умметот до судниот ден. Да не бидиме ние од таја секта, што кога ќе ни дојде нас една наредба од посланикот салаллаху алейхи ва селлем, да велиме: „Што најдов во Куранот, тоа го следам.“ Или: „Што е харам во Куранот, тоа го харамам и јас.“ Не, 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 не. Тоа што го забранил пекамберот е исто како она што го забранил Аллах субханаху ва таала. Зошто? Зашто посланикот салаллаху алейхи ва селлем не збори од неговите страсти, не збори од неговите чефови. Повеќе е тоа објава што му се објавуваат од Аллах субханаху ва таала. И затоа некои паметни, така наречени паметни, што се мислат тие сами себе си, во вистина се тешки незнајковци, кога ќе им се рече нив дека да се прават некои работи од суннетот од посланикот салаллаху алейхи ва селлем, што се наредени во суннетот, како на пример пуштање на брада, значи за машко треба брада да се имат. Машкото не е женско. Машкото не е женско. Но денеска, за чудење, машките со сила сакат да се прават како женски. Со сила. Значи, каде е маштилокот останат? Како еден шејх, шејх Халид Раддади во Медина, во институтот на јазикот кога учевме, ни велеше: „Страмота е, страмота за еден муслиман да ја фрлат неговата брада в канта.“ Зашто кога се бричи, тој ја фрлат в канта. Страмота е за него да ја фрлат в канта неговата брада. Шејх Уθејмин рахимахуллах, шејх Уθејмин рахимахуллах, имаше рак. Значи, имаше рак. И му рекоа: „Треба да правиш терапии за тој рак, но од тие терапии има да ти падне ти брадата.“ Шејх Уθејмин рахимахуллах рече: „Јас не ги правам тие терапии. Јас не сакам да излезам пред Аллах субханаху ва таала без брада.“ Види ги овие мажи, види ги овие луѓе, но ти што се правиш како една жена со сила, ти ќе бидеш ставен во гробот и твоите најблиски деца што си ги ранел и што си правел све за нив, ќе те забораат уште попат кога се врачаат дома. А не до дома. Уште попат ќе те забораат. Ќе бидеш забораен, но мажи како шејх Уθејмин рахимахуллах, мажи како имам Ел Албани рахимахуллах, мажи како имам Ибн Баз рахимахуллах, се спомнуваат името ден за ден, секој ден, како да се денеска присутни во нас, а се умрени пред 20 и 30 години и така натаму. Или, на пример, имамите на Селеф, имам Ахмед рахимахуллах и другите имами, се пред 1000 години повеќе, и 150 години и повеќе се умрени, но се спомнуваат секој ден имината нивни. И секој кој ги спомнуваат, прави дова и се моли на Аллах Џелешану за нив. Зошто? Поради нивното богатство? Поради нивното не знам што, не знам што? Не, не, не. Поради нивното жртвување за оваа вера, поради нивното цврсто држење за оваа вера, не поради што имале богатство и што имале пари, што имале углед кај луѓето. Затоа биди од оние што го следат посланикот салаллаху алейхи ва селем, не биди следец на верници, не биди следец на некои западници, биди следец на Мухаммед салаллаху алейхи ва селем, биди следец на објавата од твојот Господар, онај што те создал тебе, онај што ти дозволил да живиш, биди следец на него. А тоа е Аллах субханаху ва таала. Значи, и во следењето на Мухаммед салаллаху алейхи ва селем е следење на Аллах субханаху ва таала. Зашто Аллах субханаху ва таала го испрати пекамберот салаллаху алейхи ва селем. Зошто? За ние да го следиме него. Зашто, како вели Аллах субханаху ва таала: "Кул ин кунтум тухиббуна Аллаха феттебиуни." Речи, Мухаммед, кажи, ако вие навистина го сакате Аллах Џелешану, тогаш следете ме мене. Значи, во следењето на посланикот салаллаху алейхи ва селем се докажуваат што? Дали сме вистински од оние што го сакаат Аллах субханаху ва таала, или сме од оние само што го кажуваат она со нивните усти, без дела. Значи, овај хадис и овај човек, значи, оваа врста на луѓе, што вели тоа што го најдовме во Куранот, тоа го забрануваме, и така, ја не знам, она што во Куранот, тоа го следам, не знам така, тој во вистина, тој се продава како следец и како муслиман, и се крие за нешто многу важно, вели, ја во Куранот го следам. А во вистина, тој човек е негират објавата. Зашто и суннетот на посланикот салаллаху алейхи ва селем е објава од Аллах субханаху ва таала. И како рековме пред малце, едното без другото не можат. Едното без другото не можат. После вели шех Албани рахимахуллах дека овај хадис што го спомнавме, дека, значи, немој некој да речи да ужива тубајните, седна нога на нога и така натаму, овај хадис е јасен, остри, одлучлив хадис, дека шеријатот исламски не е само Куран и точка, туку е Куран и суннет, туку е Куран и суннет. Значи, вели шех Албани рахимуллах, она што се придржуваат на едното без другото, значи, она што се придржува на едното без другото, тој во вистина на ниедно не се придржуваат, зашто секое едно наредува да се придржуваме на другото. Значи, Куранот ни наредува да се придржуваме на сунетот, а сунетот ни наредува да се придржуваме на Куранот. Значи, немојт едното без другото. Немојт. И што вели, после вели шех Албани рахимахуллах, го спомнуваат еден ајет, говорот на Аллах субханаху ва таала: "Мен јути'ир расула факад ата'a Аллах." Оној кој е послушен на посланикот, тој е веќе послушен со тоа на Аллах. Значи, во послушноста на посланикот салаллаху алейхи ва селем, тука веќе постои послушноста на Аллах субханаху ва таала. Исто вели Аллах субханаху ва таала: "Фала ва раббика ла јуминуна хатта јухаккимука фима шаџара бејнахум, сумма ла јаџиду фи анфусихим хараџан мимма кадајт, ва јуселлиму теслима." Аллах субханаху ва таала вели: "Не, но не, но не, се колнам во Господарот твој. Оние не ќе веруваат, се додека не те прават судија, се додека тебе, Мухаммед, не те прават судија, за она што се расправаат еден со друг. И после тоа, кога ќе те направат судија тебе, доволно само тоа, за да вистински да веруваш? Не, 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 не. И кога ќе те направат судија, и кога ќе осудиш ти за таа работа што имаат тие еден со друг кавга и недоразбирање, не остануваат теснотија, не остануваат теснотија во нивните души, во нивните гради." Значи, кога осудува нешто посланикот салаллаху алейхи ва селем, и ти ја слушаш тоа осудување, тогаш не останува ништо во твоите гради. Ништо не останува. Како некој сега спомнавме златото, го забранил пекамберот салаллаху алейхи ве селем, значи тоа осуда од пекамберот салаллаху алейхи ве селем. И сега некој ја слушат таа работа, ја слушат, но уште има во градите теснотија, тешкотија за тоа да го остави. Уште тој не верувал. فلا وربك لا يؤمنون. Не верувале тие. Додека те направат тебе судија, и не само судија, и кога ќе осудиш, нема никаква теснотија во нивните гради. И ова е доволно? Не. И додека потполно не се предадат. Да се предадат на таа осуда, што осудил пекамберот салаллаху алейхи ве селем. Исто други ајет што спомнува шейх Албани рахимахуллах, велит Аллах субханаху ве таала: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Не. Не е на верникот, не е на верникот и на верничката, кога Аллах и неговиот посланик осудуваат, да тие да донесат избор за нивните работи, а оној кој е непослушен кон Аллах и кон посланикот негов, значи кон посланикот на Аллах џелешану, тој веќе скршнал во заблуда очигледна. Значи, кој е непослушен на Аллах субханаху ве таала и на посланикот салаллаху алейхи ве селем, тој веќе скршнал во заблуда очигледна. И после вели шейх Албани рахимахуллах, во оваа прилика, со овај ајет, ми се допаѓаат зборовите на Абдулlah ибн Месуд радијаллаху ан, а тоа е оваа случка. Дојде една жена кај Абдулlah ибн Месуд радијаллаху ан и му рече: „Ти си тој кој велит и тврдит дека Аллах ги преколнуват оние жени што ги ваѓаат веџите. Оние жени што ги ваѓаат веџите или оние што им ги ваѓаат на другите.“ Значи, на фризер, кога на фризерка, им ги ваѓаат, значи, фризерката таму веџите. Се тие преколнати од Аллах џелешану. Значи, преколнати од Аллах џелешану се оние што ги ваѓаат веџите. Значи, во исламот забрането е. Ако ти си вистинска муслиманка и вистинска верничка, тогаш ќе се плашиш кога ќе слушнеш дека можеш да бидеш од таја група на луѓе што се преколнати од Аллах субханаху ве таала. Кои се тие? Оние што ги ваѓаат веџите сами, или одат на фризер и тие фризерките што им ги ваѓаат веџите. И тие се преколнати. И исто кои? Оние што прават тетовации, тетовирање на себе, или тој што им ја прави тетовирацијата. Значи, и тој што ја прави, тој мајсторот, а и тој што ја бара таја работа му сама, се преколнати од Аллах субханаху ве таала. Тогаш кога го праша таја жена Абдулlah ибн Месуд, дали ти го велиш тоа, тој одговори да. Тогаш таја жена му рече: „Јас целиот Куран го прочитав, целата Аллахова книга ја прочитав, од почеток до крај, и не најдов тоа. Не го најдов тоа да се кажуваат во Куранот дека таја врста на луѓе што ги ваѓаат веџите и што се тетовираат, дека се преколнати.“ Тогаш Абдулlah ибн Месуд радијаллаху ан, што беше школован во школото на Мухаммед салаллаху алейхи ве селем, му рече на нејзи: „Ако беше си го читала ти Куранот, ќе го најдеше, ќе го прочиташе тоа. А не го прочита, а не ги прочита ти зборовите на Аллах субханаху ве таала, што велит Аллах џелешану: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. А она што ќе ви го даде посланикот, прифатете го, а она што ќе ви го забрани, оставете го.“ Тогаш рече таја жена: „Да, го прочитав.“ Тогаш рече Ибн Месуд радијаллаху ан: „Јас го слушнав посланикот салаллаху алейхи ве селем да го вели тоа и тоа, значи Аллах ги преколнуваат оние што прават, значи што ги ваѓаат веџите и оние што прават тетовации.“ Значи, овие работи се строго забрането. И овај хадис е муттафакун алејх, значи во Бухари и Муслим. Друга важна работа што спомнуваат имам Ал-Албани рахимахуллах, велит, не е доволно јазикот, значи арапскиот јазик, познавање на арапскиот јазик, не е доволно за да се сфатит и да се разберит Куранот. Зошти? Минатите примери, што ги спомнавме, се јасни докази дека колку и колку еден човек да го познават арапскиот јазик и неговата наука, не може да го сфатит Куранот, освен со враќање кај сунетот од посланикот салаллаху алейхи ве селем. Зошто тој никогаш не може да ги достигне другарите на посланикот салаллаху алейхи ве селлем, зашто тие, и тој не може да биде познаен од сахаба редуануллахи алейхим, зашто Куранот слезе објава на нивниот јазик. И сепак, претходните примери што ги наведивме, јасно ни докажуваат дека јазикот не е доволен. Како, на пример, зулмот, ако беше само на јазикот, ќе беше општо, значи, неправда. Значи, сунетот го ограничи. Значи, не е доволно само да се познава, значи, јазикот. Туку има потреба, значи, за сунетот. Така, вели Шех Албани рахимулlah, така човекот, што повеќе знае за сунетот, тој подобро го разбира Куранот. Што повеќе знае за сунетот, тој повеќе го разбира, значи, подобро го разбира Куранот. Затоа од правилата кои алимите се согласиле, а тие се, Куранот се објаснува со Куран и со сунет, и после тоа со зборовите на сахаба и на табиин и така и така натаму. Од тука, вели Шех Албани рахимулlah, ни се разјаснува на нас заблудата на оние луѓе ехлул келам. Значи, оние луѓе што се потпираат на нивните умови, на нивната логика. Значи, тие е земаат нивната логика како база и го оставаат суннето на посланикот салаллаху алейхи ве селлем и така ја прават нивната логика за судија и нивните страсти во разбирање на својствата на Аллах субханаху ве таала. А својствата на Аллах субханаху ве таала, значи, се пренесети во Куранот и во сунето на посланикот салаллаху алейхи ве селлем. И човекот немат овде логиката на човекот место. Немат логиката на човекот тука место. И после, велит имам Ал-Албани рахимахулlah, потоа велите, колку се убави оние спомнати зборови во шерх Акидату Тахавија, а тие се дека е ваџиб, значи задолжително, потполно предавање на осудите од посланикот салаллаху алейхи ве селлем и покорност за неговите наредби и прифаќање на неговите пренесувања со вистиност, без да се спротивставуваме, без да се спротивставуваме, како што е Аллах субханаху ве таала единствен во ибадетот и го обожаваме еден и единствен само Аллах субханаху ве таала, така е еден и единствен посланикот салаллаху алейхи ве селлем во следење. Така е еден и единствен посланикот салаллаху алейхи ве селлем во следење. Заврши цитатот од шерх Акидату Тахавија. После вели Шех Албани рахимахулlah, значи, тоа значи дека е задолжително за сите муслимани да не прават разлика, да не прават разлика меѓу Куранот и Сунетот, да не прават разлика. Значи, да се земат од двете, да се земат од двете. И тие двете се, значи, и Куранот и Сунетот се извор, една база за исламскиот шеријат. Се од учење и земање од двете, тоа е нивната гаранција. Нашата гаранција е, значи, да бидеме зачувани, е земање од Куранот и од Сунет, од двете. И нашата сигурност, да не излизгаме во лево или десно и да не паднеме во заблуда, како што вели посланикот салаллаху алейхи ве селлем: "Таракту фикум амрайн, лан тадиллу ин тамассактум бихима, китаб Аллах ва суннети." Посланикот салаллаху алейхи ве селлем вели: "Ви оставив ја вас две работи. Нема да ојте, нема да заблудите, додека вие се држите цврсто на тие две." А кои се тие? Книгата на Аллах субханаху ве таала, значи Куранот, и мојот суннет. И мојот суннет. Значи, овие две работи, држење цврсто на Куранот и на суннетот, е наша сигурност, е наша гаранција да бидиме зачувани од секоја врста и вид на заблуда и грешка и излизгување. Значи, оној што го сакат доброто за себе си свое, оној што сакат стречноста, спокојноста во овај живот и во ахиретот, нема други пат, нема други начин, освен во следење заедно Куранот и суннетот од посланикот салаллаху алейхи ве селлем. Значи, без друго, ако сакаш ти за себе си да бидеш од оние што се успешни, од оние што ќе се бидат постречени, тогаш следи Ал-Куран ва Сунна спрема сваќањето на Селефу Салих. Значи, сваќањето на сахаба и на табиин, етба ет-табиин. Значи, сахаба беа тие што го сведочеа ова објавување. И тие најдобро сватија како се сваќаат овие, оваа објава. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.